колеги, се согласувам, Марко, токму така, некогаш со Залучката градина живееше во така наречени златни времења, но сега и не е така. Имено таа е затворена како и изминатите денови, така и денеска и ќе остане под клуч околу 20 на дена, како за посетители, така и за влез и излез на нови живот. Имено во овие денови, односно во овој период, дека таа е под клуч, ќе се спроведат сите оние мерки на дезинфекција, како и исто така ќе се утврдува дали има присуство на птичиот грип, за кој сушност јавноста и се крена на нос. Имено четворица од вработените во Зоолошката градина во следните две недели ќе бидат под медицински надзор, односно во текот на тие две недели ќе бидат следени дали ќе пројават некакви симптоми, односно дали се заразени со самиот грип. Еден од овие четворица вработени имено веќе има пројавено симптоми како што се диареја и температура, но само во тек на еден ден, па како што велат соодветните лица, тоа не е доволно за да се докаже дали истото лице е заразено со овој грип, па токму поради таа причина тоа лице заедно со другите тројца ќе бидат следени во текот на идните две недели. Што се однесува до останатите граѓани кои што стравуваат, можевме да забележиме многу реакции и на социјалните мрежи, стравуваат за зараза од овој птичи грип. Од Институтот за јавно здравје апелира до сите оние посетители, редовни посетители на Залушката градина, да не стравуваат и да не се грижат со оглед на тоа дека е многу ретко да бидеме заразени со ваков птичи грип, односно треба на вистина да се има близок контакт со угинатото животно или со заразеното животно за и ние да бидеме заразени. Што се однесува до целокупната ситуација, кога говориме што се случи изминатите денови токму во Зоолошката градина, од Зоолошката градина, последно сообщение до медиумите, беше дека ова на некој начин е масакар кој што се случи во Зоолошката градина, односно масакар врз птиците, и на некој начин дека со тоа сакаат да се наруши угледот на институцијата и исто така да се има алиби да се затвори истата. Не поразлично напомена нешто за овој случај и од Анима Мунди, односно во продолжение ќе цитирам: птичи грип не се превенира со кршење вратови, фрлање живи во канта и стрелање со пушки. Повикуваме на итен прекин, разум и одговорност, реагираат од Сдруженијата за заштита на животните. Ова беа реакции на Сдруженијата Анима Мунди, како и од Зоолошката градина, која што го напоменав предмалку, а се разбира, напоменав и во текот на ово известување, дека имаше многу реакции од граѓаните на социјалните мрежи и покрај тоа што стравува оние редовни посетители за зараза од птичиот грип. Одовде ќе се исклучиме и ќе го заокружиме ова линковско вклучување, но се разбира сите новости поврзани со оваа тема ќе ги зазнаете на лица место в утренска на Телма или се разбира во информативното издание на Телма телевизија.